Кандидатот за градоначалник на Тетово од ВМРО-ДПМНЕ, заедно со носителот на листата и дел од кандидатите за советници, денеска потсетија на уште едно нереализирано ветување на досегашната градоначалничка Теута Арифи, а тоа е недоизградбата на капелата на православните гробишта во Тетово. Реагираат и воопшто на негрижата околу уредувањето на гробиштата и купиштата смет кои се трупаат во околината. Денеска се наоѓаме пред православните гробишта во населбата Поток и можеме да видиме дека навистина има голема негрижа околу собирање на отпадот и уредување на истите. Позади нас се наоѓа исто така и капелата, која што за жал сѐ уште остана недовршена. Исто така, деновиве можеме да видиме дека актуелниот градоначалник, госпоѓа Теута Арифи, изведува градежни активности на повеќе потези во градот, но сепак не најде за сходно да изврши реновирање, односно доградба на капелата која што во моментов се наоѓа позади нас. Сите ние знаеме дека почитта кон нашите предци е аманет кој ни е оставен со генерации и генерации наназад. Во стариот дел на Тетово, во населбата Поток, веднаш до православните гробишта, започна да се гради градската капела за потребите на граѓаните со христијанска вероисповед. Многу добро знаете, сите вие, дека врхушката на општинските власти едвај се согласи за изградба на овој објект, кој за жал никако не може да приврши, затоа што постојано се појавуваат спорни прашања околу него. ВМРО-ДПМНЕ во својата програма за овие локални избори предвиде доградување на капелата и уредување на просторот околу неа. Сето ова е предвидено со разгледување на досегашната работа и со изготвување на соодветна документација. Овој проект се планира да биде завршен до крајот на 2018 година. Почитувани граѓани, уште само седум дена не делат до локалните избори. Но, запаметете, ова не се обични избори. За седум дена ние ќе имаме референдумски избори во Македонија. ВМРО-ДПМНЕ, како и секогаш, стои на дадениот збор дека Македонија е пред сѐ, дека граѓаните на Македонија се приоритетни, дека граѓаните на секоја општина се главна движечка сила за напредокот на секој град,